Што е иновацијата во проектот Тајната на римјаните за пица стара 2000 години за кој Фондот за иновации и технолошки развој одлучил да додели грант од скоро 40.000 евра? Прашањето се наметна откако беа објавени резултатите од третиот повик, а опозицијата обвини дека се делат пари на луѓе блиски до СДСМ за рецепти кои може да се најдат на интернет. Директорот на фондот Коста Петров, кој во моментов се наоѓа во Истанбул, за Канал 5 вели дека обвинувањата се неосновани, а за одобрувањето на грантовите одлучуваат експерти надвор од институцијата. Никој од фитера не е инволвиран во носање на одлука дека ќе се финансираат, и ова не го кажувам да се оградам од процесот, туку да кажам дека процесот е независен. Во описот на компанијата пишува: «Поведување на пица Романа, тестенина од 100% природни состојки без адитиви и отрови, од биобрашна, уникатна иновативна рецептура, без глутен и без масти, лесна и нискокалорична тестенина». Убаво е напишано за што се инвестира проектот, каде ќе распарите, и напротив, поддршката за стартапи треба да биде уште поголема. Од ВМРО ДПМН е пак продолжија со обвинувања за недомаќинско распределување на средствата. Во фокусот денеска им беше Рубинчо Заревски, за кој што велат е близок до СДСМ и добил речиси 44.000 евра од Фондот за иновации. Најголем дел од проектите кои се поддржуваат се проекти кои се залудно потрошени пари од страна на овој Фонд за иновации, пари на граѓаните. Граѓаните сами коментираат и самите гледаат и воочуваат дека парите завршуваат кај блиски луѓе до СДСМ, а не кај вистинските иноватори кои што не можат да се здобијат со било каков проект. На пресконференцијата на Арсовски реагира од фондот, велат дека е жално што опозицијата наместо да ги мотивира младите да отворат успешни стартапи и да ги реализираат своите соништа, вметнува политика во сфера која е комплетно ослободена од политичките влијанија. Фондот е единствена институција во државата која го мониторира секој евро инвестирано во секоја компанија, а процесот на мониторинг го водат дури 5 интернационални компании и стои во реакцијата на фондот.